Чиста животна средина е мотото на новиот проект од програмата на ВМРО ДПМН, за кој денес се обрзаа пред граѓаните. Носителот на советничката листа Владко Захариев го посочи она што ќе го преземат во таа полза, а ќе придонесе за квалитетот на живење. Нашата програма за наредните 4 години гарантира обезбедување финансиски средства за изградба на колекторски систем, причистителна станица за отпадни води. Промена на 60 години старата водоводна и канализационна мрежа во општина Штип, како и изградба на нови секундарни линии. Модерен оддел за селекција на отпад во склоп на градската депонија и опрема за складирање на отпад по местните заедници. Мерни станици за мерење на квалитетот на воздух во реално време. Бесплатно одлагање на градежен отпад од мал обем, со цел намалување на бројот на диви депонии. Поставување на подземни контейнери кај големите маркети и промена на општата перцепција на овие локации. Захариев потенцираше дека проектов го предвидува нивната нова иднина за Штипа, пристап за здрави граѓани и благосостојба.